Добро вечер. Јас сум Васко Евтов од емисијата во Центар на Алфа ТМ Телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути. И вие и јас имаме право да знаеме вистината. Тема на нашата вечерашна емисија кои се 10 клучни разлики помеѓу владењето на Лјупчо Георгиевски и владењето на Никола Груевски, односно како Никола Груевски ги има прилагодено своите политики врз база на евидентираните разлики во владењето на ВМРО-ДПМНЕ во времето на Лјупчо Георгиевски и врз база на таквите разлики и на таквите поправени политики повеќе од 8 години е власт во Република Македонија. Веројатно најкрупната разлика е таа југоносталгија која најмногу експлодираше или најмногу беше манифестирана пред 3 недели кога беа поплавите на територијата на Босна, Хрватска и во Србија. Тога се виде колку е голема таа југоносталгија во македонското јавно милие. До неодамна Лјупчо Георгиевски беше главниот фронтмен кој се бореше против таа југоносталгија и ВМРО-ДПМНЕ во времето на Лјупчо Георгиевски всушност беше партијата која се бореше против Југославија и која се залагаше излегување на Македонија не само од таа поранешна САФР Југославија, туку од целата таа југосфера. Денес Никола Груевски веројатно подобро го сондира јавното мислење, сваќа дека таа југоносталгија се уште жива во македонското јавно милие и успева да ја користи во функција на своето владење. ВМРО од партија која 34-та година прави атентат на Караджорджевич се претвара во партија која всушност ги, ајде да речеме, обновува сите споменици кои се направени во Скопје во времето на династијата Караджорджевич, офицерски дом, мостот и така натаму и така натаму. Што се случува со таа партија? Па видите, вие рековте офицерскиот дом, тоест домот на српското оружје, оригиналното име му е, српскиот театар го обнови, сите владетели Срби ги постави на мостот. Значи, просто ВМРО-ДПМНЕ веќе не може да се препознае, затоа што базата, темелот на ВМРО-ДПМНЕ е сосема различен од овој што е сега. Знаете, таа партија е формирана, ајде да речеме, или имала две историски функции. Едната да се бори против турското робство, и втората е, нели, после Балканските војни да се бори против српската окупација на Вардарска Македонија. После 2003-та имаме рекомпонирање, т.е. влегување на структури од третиот и четвртиот ешалон на СДС и социјалисти, така да наново ВМРО-ДПМНЕ отпочнува еден процес, вие велите југословенизација, би бил по-конкретен, значи србизација на ВМРО-ДПМНЕ. Јас не мислам дека Груевски или екипата околу Груевски се југоносталгичари или дека се србомани, но мислам дека многу успешно сватија дека постои одредено пледоаје, постои одредена општествена реалност која е југоносталгична. И како луѓе кои сакаат практично и прагматично да функционираат, ја користат таа југоносталгија, знаете. Васко Евтов, дури си поставуваме прашање во партијата, дали вредеше воопшто да размислуваме во 90-та година да отпочнеме реализација на проектот Република Македонија како самостојна држава. Затоа што, видите што се случи, после 2003-та година, ВМРО-ДПМНЕ од партија прерасна во движење. Таму веќе нема идеологија. И просто мене ништо не ме изненадува што се случи денес. Никола Груевски победи на последните парламентарни избори со паролата дајте ми 62 пратеника да не бидам оценуван од албанците, за разлика од Лјупчо Георгиевски, кој во таа влада од 98 до 2002 година многу често се ногеше во многу подредена политичка ситуација во однос на Арбен Џафер или на Менду Хтачи, денес Никола Груевски воопшто не сака да дојде во на таква политичка ситуација и да изгледа немокен и слаб пред македонската политичка јавност. За разлика од Лјупчо Георгиевски, кој 99-та година дозволи во наводници Арбен Џафер и Менду Хтачи да ги полнат кутиите за Борис Трајковски, Никола Груевски 2014 година не прифати консензуален кандидат на Али Ахмети или предлогот на Али Ахмети. Тоа се две диаметрално различни стоялишта на Георгиевски и на Никола Груевски во однос на албанското прашање, во однос на албанците. Кај Георгиевски секогаш знаевте што му се политичките ставови и политики, додека кај Груевски тоа е многу лицемерно и праќа на мешани пораки. Од една страна тој зборува со таква тврда реторика, ги јакне некои националистички чувства, а од друга страна највулгарно прагматично преговара околу состав на влада, делење на изборен плен и така натаму. Многу лесно му е на Груевски да речеме да функционира со албанците на ниво на тендери, нели? Бидејќи политиката се сваќа како тендерска коалиција, да, ја сваќа политиката како некој акционерско друштво, така ја сваќа владата, така ја сваќа државата. Да, дека што тој не го кажува тоа како така. Многу практицира. Смета дека македонците тоа е проблем политиката да бидете вие прагматичен. Така да, треба да правите... Тој е релативно многу прагматичен. Врз база на некоја процентуална или акционерска застапеност на албанците во тоа акционерско друштво Македонија или АД влада, како што јас го нареком, те добиат толку тендери. И тука беспрекорно функционира со албанците. Кај него проблемот е веројатно што албанците ги користи како средство за да остане на власт и да победува на избори. Да, тоа е најинтересното и парадоксално е што ги мобилизираш гласачите по друга агенда во однос на албанското прашање во Македонија, а потоа доставуваш политики кои што немаат врска едното со другото, односно со таква одвитна мобилизација. Лјупчо Георгиевски беше против рамковниот договор.
и тој беше скршен, но сепак го потпиша рамковниот договор, бидејќи сметаше дека тоа е во тој момент можеби најдоброто решение за едината на Република Македонија. Никола Гројевски никогаш категорично не се произнесува во однос на рамковниот договор, но води кампања дајте ми 62 гласа да не му ценуваат албанците, да нема двојазичност на цела територија на Македонија, Македонија да не биде федерализирана, односно албанците да не бидат претседател на собрание или едно од трите клучни функции. Два диаметрални концепти. Да, да, и таа ситуација многу јасно се види уште во мандатот 2002-2006, кога се поделија на ВМРО Народна и на ВМРО ДПМНЕ или противничките групи, Љупчо Ѓергиевски, иако пред да биде рамковниот договор, беше против, но потоа многу верно на својот подпис и ги поддржуваше сите закони кои што предлегуваа тоа. За разлика од противничката група на ВМРО ДПМНЕ, откако Груевски стана на чело на партијата, секој рамковен проект што беше во собранието го блокираше, односно се трудеше да кари поени на таа блокада, иако неговата партија е официјалниот подписник на рамковниот договор. Значи секогаш праќа шизофрени двојни пораки, а очигледно ние не знаеме да ги како граѓани да ги читаме. Или уште една поента, или уште една разлика. За разлика да речеме, од Љупчо Ѓергиевски кој 2001 година во еден очај сметаше дека треба да дојде до размена на територии и поделба една за секогаш помеѓу македонците и албанците и делот на Западна Македонија да припадне кон Албанија, а некои делови на Албанија да дојдат и да се припадат кон Република Македонија, Никола Груевски успешно или неуспешно сакаше по секоја цена да ги заземи и Кичево и Струга на локалните избори. И сега што имаме од тоа? Неме ништо, но представено во јавноста. Знаете, дури и кандидатите, еден од кандидатите кој беа за градоначалници, кандидатот на Кичево, стана после тоа член извршниот одбор на ВМРО ДПМНЕ, а сега е пратеник во македонскиот парламент. Тама ситуацијата иста беше и кога се носеа решенијата за Кичево и Струга. Кога на вистина сака да ги земе Кичево и Струга, они можеа да направат напори да се смени територијалната, за се тоа меѓу другото ги донесе на власт. На власт. Така да пак ќе кажам, главната карактеристика е што Груевски единствено многу безобразно манипулира со стравовите или со предрасудите, со фрустрациите на луѓето и ги инструментализира за одржување на власт. На ниво на политичка генетика беше таа одбојност на поранешното ВМРО ДПМНЕ на Љупчо Ѓергиевски, контра УДБА и контра КОС. Меѓутоа денешното ВМРО ДПМНЕ и владата на Никола Груевски де факто во функција на своето владење се потпира токму на македонските служби, токму на остатоците на УДБА и КОС во Република Македонија и тоа ја прави нивната власт во овој момент цврста како бетон. Првпат 2011 година Андри Петров, тогаш секретар на СДСМ, излегува и вели ние на парламентарни избори освоивме 370.000 гласови. Повеќе не можевме, бидејќи де факто не водевме политичка војна или битка со партијата ВМРО ДПМНЕ, туку водевме војна на изборите со државата. Не употреби израз режимот, туку државата. Гледате, само во 10 години, ситуацијата која некаде до 2006 година се ногеше ВМРО ДПМНЕ, која постојано говореше УДБА, КОС, служби, држава, разни спреги, разни непринципилни коалиции, разни тајни структури кои позадина нели ги влечат конците и ги имат политичарите или гласачите ко марионети, одедно се менува таа перцепција, одедно се менува целата таа состојба и ВМРО веќе не збори за УДБА и КОС. Службите веќе не се проблем, туку средство како да се остане на власт. ВМРО ДПМНЕ беше ВМРО ДПМНЕ до 2003 година. Значи, оние личности кои што не се најдоа себе си во редовите на СДСМ, тоа е третиот и четвртиот ешалон, се прешалтува. Кога виде дека СДС паѓа, влегува во редовите на ВМРО ДПМНЕ. И истите тие се двигатели, движачка сила за начинот на владење моментален на ВМРО ДПМНЕ. Значи, само се преслика начинот на работа на СДС до 2003 година во ВМРО ДПМНЕ. Значи, ВМРО ДПМНЕ владее на начин како што владееше СДС до 2003 година. Значи ништо не е сменето. Само ги смени адресовите. Мислам дека ни СДС немаше таква моќ. Дури ни СДС немаше таков систем, знаете. Ако ова ВМРО го споредиме со СДС до 2003, мислам дека е навреда за ВМРО ДПМ. Не зборам како една војничка структура, како една војничка хиерархија. Тоа било иманентно на она старо историско ВМРО во време на Тодор Александров, можеби на Ванче Михайлов, но во рамки на политичката партија. Овде тоа е инсталирано на ниво на држава, знаете, на ниво на систем, на ниво на гласање, на ниво на гласачи. Имат потполна контрола на гласањето, на животите, на вработувањето, на бизнисите, на све. Значи тоа функционира како швајцарски саат. Секој си го знае своето место и е штрафче во еден систем наречен власт на ВМРО ДПМНЕ. За жал, не можете да направите дистинкција, тоа и меѓународниот фактор го кажа, ако можете да се сетите ОПСЕ, го кажа, дека нема разлика меѓу државна функција и партиска функција. Нели беше обвинувана и министерката за внатрешни работи, дека не направила разлика дали е кандидат за пратеник или е министер во моментот. Значи, такви забелешки имаше. Меѓутоа, морам да ве подсетам на едно нешто. Еден вирус кој ќе мутира е многу помокен од средството со кое што може да се уништи.
Значи, тој вирус кој што е создаден меѓу СДС, структурата која што влезе во ВМРО ДПМН и постоечката структура, значи, стана мокен центар за владење со државата. Просто владеат со, многу пати го имам тоа кажано, со пензионери. Владеат со администрација јавна, владеат со земјоделци. Просто владеат со приватниот бизнис сектор. Со се владеат во државата и синдикатите. Како може еден председател на синдикатот да биде член на управен одбор на одредена државна институција? Тоа го нема во светски рамки. Значи, буквално контролираат се. Ако седнеме да направиме по неколку точки анализа, значи, најголем работодавач или вработувач е владата или ВМРО ДПМН. Најголем рекламер. Колки ги собирите, неколкуте мобилни компании или компаниите за мобилни оператори, банките и најголемите фабрики за производство на пиво имаат помалце рекламен колач отколку шима владата на ВМРО ДПМН. Ако не знам, споредите за давање на бизниси, на давање на вакви одредени привилегии, за субвенции и така натаму и така натаму, тука се постава дека во исто време тоа е и Мајка Тереза, тоа е и рекламер, тоа е и вработувач, тоа е и све. За жал, тоа е вистина. Вие сте свесни дека владата располага со 2,7 милиарди евра. Голем дел од тој колач оди за подкупување на медиумите. Значи, пушташ реклама во одреден медиум и ги замолчуваш новинарите преку, нормално, нема директно додиш од новинар до новинар, просто со собственикот тоа го преговараш. Потоа, имаме сега да не го спомнам името и презимето на одреден мокник, економски, може би најбогатиот човек во Македонија, кој што 80% од работата која што ја дава владата, ја има он земено. Просто владата е најголемиот работодавач. Нема друг. Значи, доколку не работите со владата, денес можете слободно си ја затворите фирмата. До појавата на Никола Гуревски, главната битка меѓу македонските и албанските политички партии беше која од тие партии најголемо миленичен на американците на македонската политичка сцена. Денес Никола Гуревски страмежливо, помалку или повеќе јавно или тајно, ја стимулира таа политика во јавноста да се презентира како македонска верзија на Владимир Путин во Русија. Американски играч или кокетирање со македонска верзија на Путин. Нели допред Никола Гуревски сите македонски политичари всушност се убиваа да докажат дека се главни американски играчи. Владењето на Обама и на Путин нема разлика како системи, зборувам како големи држави, тоа се континенти, тоа е неспоредливо со наши европски услови, но во секој случај тоа е тој тип на доктрина, тоа што го применува Ердоган во Турција, не знам, нема протести. Значи, јас сум тука како лидер на државата и на општеството, како лидер на граѓаните, да воспоставам ред. Јас ги воспоставам стандардите и се грижам за вас. Тоа е тој тип на нега на тој путинизам или ердогизам. Тоа се применува во Македонија. Значи, луѓето 99% немаат потреба да мислат поинаку, бидејќи имаат лидер што мисли за нив, за субвенции, не знам, за школа, за запишување. Видете во Македонија што се случи. Се поддржани. Ако е ова десна влада на Никола Гроевски, таа сега самата конкурира на приватниот сектор во образованието, конкурира во здравството, значи отвара клиники, отвара приватни факултети во секое село, така. Со тоа ги загрозува приватноста, тој либералниот модел на управување во државата на приватниот сектор. Утре ако вака продолжи, ќе нема од кого данок да наплати, ако остане се државно. Значи тоа е парадоксот на владењето на Никола Груевски и нова ДПМН. Значи ги подржавува, ги пообштествува, ја практично прави еден вид на комунизам. Знаете, кога веќе се прави асоциација со македонска верзија на Путин, кој Груевски не е негира, нели? Всушност се подгрева, му одговара на одреден начин. Путин, ајде да речем условно речено, асоцира на некој комунизам во Русија. Овде е десна партија, меѓутоа, ако веќе се развија тој путинизам, таа десна партија всушност покажува дека е во состојба да расчистиме, значи, ВМРО ДПМН не е десна партија. Асоцира на некој поранешен систем, знаете. Вработување субвенции, цврста рака, здравство и така натаму. За разлика од времето на Љупчо Ѓорѓевски, оваа партија ВМРО ДПМН, значи за разлика од претходната, е практично неокомунистичка партија. И сега е американски играч или не американски? Американците на крај сепак почитуваат терен. Тој што има контрола на маса, може да се вика и Лукашенко, ако има контрола на маса, тогаш им е партнер. Се согласувам, американците ја поддржуваат оваа доктрина на владење. Убеден сум во тоа затоа што генерално тие така функционираат во цел свет. Ако е во државата мирно, ако нема конфликти, ако нема тепачки, ако вие умеете да контролирате се, тогаш за нив е уште помирно, бидејќи тие немаат база, немаат амбасада во Македонија, немаат база, нели? Љупчо Ѓорѓевски попушти под притисоците на ЕУ и НАТО и го потпиша рамковниот договор. За разлика од него, Никола Гуревски на некој начин ја стимулира таа дебата во македонската јавност дека ЕУ и НАТО само што не се распаднале. И ако е така, тогаш зошто да платиме така скапа цена со промена на името да влеземе во организации кои се наоѓаат пред само распаѓање или пред банкрот?
Вие се сеќавате на лексика на Любчо Георгиевски кога е Косовската криза 99-та година, значи и Георгиевски и Достадимовска, и тогашниот цел естаблишмент на ВМРО ДПМНЕ, ја врте, ја верглава на мантра дека СДСМ е анти-НАТО партија, поради оној митинг кој во мај 99-та година се случуваше во Скопје, дека бе оние НАТО бомбардирање на Косово и на Србија, па дури нели имаше оние големи протести кај што имаш упад во американската амбасада, тогаш ВМРО ДПМНЕ обвинуваше СДСМ дека е анти-НАТО партија. Денес ова ВМРО ДПМНЕ скриено, повеќе јавно или повеќе тајно, подгрева анти-НАТО и анти-ЕУ кампања во Македонија и врз база на тој бран, на една таква перцепција во јавноста, тие и владеат. Како велат, нема со скршена кичма да влеземе во НАТО и ВЕУ. Нивната анти-НАТО и анти-европска политика веќе станува и загрижувачки да се што станува системски ксенофобична политика. Значи, знаете, имате противници Европската унија и на НАТО кои што се од некои други причини противници, нели, кои што може да се бидат како се поставени организационно, како кои се нивните улоги, колку имаш корист од нив. Меѓутоа ова е буквално ксенофобична веќе аргументација зошто ние не треба да влеземе во НАТО и Европската унија. Некаде за 20% е довербата во НАТО и ВЕУ или желбата да влеземе во НАТО и ВЕУ намалена изминатите. Тоа е храни се пак ксенофобија. Значи некаде до 90 и нешто на 70 и нешто осто. Тоа се храни. Гледате како Груевски, ајде да речеме, добро изменаџира, условно речено за него, добро изменаџира целата ситуација. Провели, ние не сме во приоритетите на агендите на Европската унија и на НАТО. А он прави 6 или 7 години ние доиме таму на некоја 123-та точка или 124-та точка кога се расправа во Европскиот парламент. И ние навистина стануваме неприоритетни во агендите, но тоа е сработено, знаете. И од друга страна, ако сме неприоритетни, тогаш е сосема нормално да кажеме, нели, ако тие нас не сакат, што па ние би се тепале и би плакале така скапа цена за промена на име на ова или на оно, да станеме дел од нивните семејства. А при тоа, дали сте приметиле, дали сте забележале колку сите оние користи што може Македонија да ги добие од Европската унија, веќе не ги слушаме. Значи, кои се предностите? Еве сега се правеше годишнина, 10 годишнина од последниот бран на проширување, нели, земјите од регионот што со кој што ние може да се идентификуваме каде сме биле, до каде сме биле, колку имаше публицитет, која користа од процесот на прошивање, што кариле тие држави во Париж, што кариле во било кој друг аспект. Значи, се она што е поврзано позитивно со евроинтегративните и НАТО процесите, особено НАТО во делот на безбедноста, апсолутно не се дебатира, не се објаснува пред граѓанството. Во еден сегмент мора тоа да биде и владина политика, ако е декларативно поставена како таква, а од друга страна се она што се смета за непринципелен, чекорн, дволична политика, некаква штета за нас направена, се мултиплицира максимално за да се дојде пак до поентата, па, да анализи, тие 20% да ни се намалат душе 20%. Анализи, анализи се направени дека Европската унија само што не се распаднала. Дека НАТО, НАТО заглави во војната, не знам, во Либија. НАТО е пред крах во ситуацијата со Украина, например. Зато реков дека се негува тој негативен имидж, како фино, како цвеќе која се ѓубри, се храни перманентно и тоа дава одредени резултати. Дава резултати во смисла на подршка, задржување на власт. Меѓутоа не дава резултати од аспект на она што значи благосостојба на граѓаните и позиција меѓународна на државата и наце, она што не нели нас најголемиот проблем, економијата и сиромаштијата. Гледате кои две мантри се на политичката сцена наметнати. Од една страна, една политичка групација составена од македонски и албански политички партии вели дека единствено нешто кое не врзува е НАТО и ЕУ, дека тоа е најголем гарант за безбедност на и економскиот развој на Република Македонија. Од друга страна, па имате нели политичка мантра која вели кај да е, тие ќе се распаднат и што ние ќе треба да кршиме глава и да се заложуваме и да вложуваме енергија да влеземе во институции кои ќе бидат распаднати. Тоа се два диаметрални различни концепти, две диаметрално различни стратегии каде треба да оди Република Македонија. А јас веќе ви кажам искрено, благо кажано сум збуната од политиката на ДУИ, конкретно во однос на НАТО и на ЕУ. Ние сите како здраво за готово го земаме дека они цврсто стојат на таа линија, меѓутоа ако гледате повнимателно мислам дека и нив ги фати синдромот од нивниот партнер ДПМНЕ во ставањето на овие процеси на задното седиште, а во функција на функционирањето на овие што се тендерски коалиции интереси. Ето, така да, господи Христо, на пример, како лесно или колку лесно се лепи она теза СДСМ заедно со странците работат на дестабилизација на Република Македонија. Значи било што да се направи, враќање на 33 мандати без Роза Каревска Топузова, велат тоа е обид на СДСМ заедно со странците да ја донесат Македонија пред губитнички чин да биде одземен мандатот или да биде одземена препораката за почеток на преговорите со Европската унија. Па тоа е замена на тези, затоа што многу е јасно дека ако нас не се одземе кандидатскиот статус ќе биде 24 декември и све што последователно се случи. Мислам дека на 24 декември неплаќањето повисока цена од аспект на Европската унија, Груевски
свати многу погрешно, за да го да удри на педалјата и да уфрли во уште појака брзина со изборниот процес 2014, нормално во негативна смисла, меѓутоа луѓето ќе има време, мислам дека ќе сада дека се работи за голема замена на тези. Тука нека да правиме прва пауза за реклами, за неколку минути се враќаме со вториот дел на нашата вечерашна емисија. Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Биокрил Актив од Алкалоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните, омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од Биокрил Актив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини, природен антиоксиданс астаксантин. Биокрил Актив, клинички испитан производ. Кожувченка и Синалковина евуваат поинаква наградна прогноза. Купи кожувченка изворска Синалко или Синета од литру и половина. Испрати го кодот и очекувај поволни услови за многу награди. Телевизори, таблети, две Тойота Айго, новата Тойота Корола и многу други. Провери на кожувченка.мк. За разлика од Любчо Георгиевски, кој многу често ги прифаќаше ултиматумите на Бранко Црнковски на СДСМ, тоа се случи и 2000 година пред локалните избори, а тоа се случи и 2001 година кога беше направена владата на широката владина коалиција, кај што влезе и СДСМ и ВМРО-ДПМН. Никола Груевски изминати 8 години безмалку да не прифати ниту едно ултимативно барање на СДСМ. Тоа не го направи во времето кога лидер на СДСМ беше Радмила Шекеринска, никога беше Бранко Црнковски, а богаме ниту денес кога е начело на СДСМ Зоран Заев. За разлика од Любчо Георгиевски, кој во неколку наврати прифати, да речеме, ултиматуми на СДСМ, Никола Груевски тоа не го прави. Кај Любчо тоа беше случај 2000 година, нели пред локалните избори, кога прифати дека ако биде поразен со повеќе од 10% разлика, ќе распише предвремени избори, не го испочитува тоа на крајот и подоцна беше она широка влада која направи 2001 после она голема афера со прислушкување. Никола Груевски воопшто не попушта, ајде да речеме, на такви политички ултиматуми. Па Груевски не го зема да помене за да колабира или коалицира со некого, за да сработува со некој, тука да владее сам. Тој скроз ја смени идеолошката матрица на партијата, ја разобличи идеолошки, ја постави како една бизнес компанија, на чие чело е тој, практично ја приватизира на некој начин во тие политички релации и тука нема простор за било каков диалог, што се нарекува, не знам, демократски диалог. Тој компромисот го сваќа како политичка слабост, знаете. Неговата филозофија на компромис е дојдете да разговараме, на крај да ги прифатите моите услови. Вака Груевски не признава пораз никаков. Тоа е веројатно тој негов ментален склоп, но и неговата силина и како личност. Од една страна, не знам дали се сеќавате дали тој променил некој министр, тука и таму по некој овој за образование што беше. Ѓори Иванов како председателски кандидат за кој Али Ахмети рече нема шанса да го подржи или да биде избран, тој веројатно од самиот старт знаеше дека ќе ја истурка работата до крај. Значи има контрола на целата партија и преку партијата, преку тие партиски војници има партиска контрола на добар дел од населението, 500.000 гласачи, тој значи умее да ги собере, да ги исконтролира и да ги принуди на некој начин да гласат за него. Тоа е неговата моќ. Бидејќи вела дека во еден временски период на месец дена или на два месеци пред изборите, кога се крши тоа јавно мислење, обично анкетите, меѓутоа она решителност, цврстина влијаат кај, ајде да речеме, неопределените гласачи. Значи, освен она, да речеме, партиска номенклатура и машинерија што стои зад Никола Груевски, кој има, например, како машина инструирано и инсталирано, сепак со таа решителност ти покажува дека е спремен до последна капка крв да се бори за победа на изборите. Па не станува збор за борба до последна капка, не е тоа фронтална борба, тоа е борба на маса, значи со целосна контрола, со име и презиме, каде во кој стан, во која куќа, во кое населено место, кој живее, какви релации има со кого, кој е вработен, кој не е вработен, кој е во државна администрација, кој е во школа, кој има единици на училиште, па може да му се поправат. Значи тоа е тој тип на контрола, на
што партијата ја организира како мрежа и тоа функционира. Гледате, например, на 24 декември протестите кои беа. Од една страна протестират СДСМ, од втора страна или на другата страна на улицата протестира ВМРО. Тој покаже дека не прифаќа. Ајде да речеме таков начин на, на политичко делување. Добро, не попушта, не попушта. Она што би се рекло, нели во Сутјеска, Љубин Груп не ќе пасти. Тоа е тренд. После 2001, после Ал-Каеда и нападот врз Њујорк и Вашингтон, светот се промени малку. Малку поинаку се разбираат тие условно кошнички на демократски права, на права на говор, на слобода, на говор, на демократија и така натаму. Тој европски стил. Овде сега и во Европа почнува, еве се види со последните евроизбори, доминира тој таа американска доктрина. Може ќе ја наречете путинизам или ердоганизам, како и да е, но тоа е стило што еве сега се наметна и во Македонија и тој функционира. И мислам дека тој стил на владење има поддршка од, од американската доктрина. Дека... На Груевски. Да, стилот на, на владењето на Груевски мислам дека има поддршка и од тој тип на меѓународен фактор, од кој опозицијата, нели, за жал или за среќа, очекува некаква помош за некакви промени, но мислам дека и тај не сваќа дека поддршката токму од, од Соединетите Американски држави. Мала е една дигресија да направиме. 99-та година, например, ако споредуваме две влади на ВМРО ДПМН, она на Лјупчева, на Никола Груевски, 99-та година бе големи протести пред Американската амбасада. Кога владата на Лјупче Георгиевски не беше во состојба да го заштити американскиот амбасадор, кој мораше, нели, тој е Кристофер Хил, да се спасува крејќи се во подрумот доле. Ова влада контролира терен. Тоа е диаметрална разлика. Начинот на владење е сосема диаметрално различен. Значи, владата на Лјупче Георгиевски и партијата на Лјупче Георгиевски во тоа време, значи, во мора да помене, протежираше еден тип на европска демократија на владење со помош на изборните резултати. Овде кај Никола Груевски станува збор за тој тип на ердоганизам или путинизам, како сакате, каде што се се контролира државата и тоа е моќта. Не е моќта населението и гласачките избори, бидејќи тие се одно предетерминирани. Поминало ние времење кој Лјупче Георгиевски и ВМРО ДПМН не сакаа да прават влада, кој што тоа беше 92 година, и во таа влада да учествуваат со албанска политичка партија или тогашната ПДП. Или поминало ние времење кој Лјупче Георгиевски изјавуваше дека нема власти и влашкото лоби да владеат со Република Македонија. Денес ВМРО ДПМН Никола Груевски многу лесно прави широки политички коалиции токму со малцинските партии и на тој начин владе на политичката сцена во Република Македонија. Се сеќавате на оние изјави кој Лјупче Георгиевски ги даваше по оние конфликти со Ерол Гризаов во македонскиот парламент, кај што Георгиевски изјавуваше нема турците и властите да владаат и да управуваат со Македонија. Помина тоа време. Тој е ВМРО некаде 90-тите години. Денес овој Никола Груевски има најголеми коалиции токму со малцинските партии. Настрана нели албанците, а ја сметам дека е прашање на време кога ќе развие посебна стратегија да ги, ајде да речеме, совработување со бизниси, лично директно да ги добива албанските гласови, а тоа да не оди преку Али Ахмети и Башке Торбешките гласови. Значи овој Никола Груевски, за разлика од Лјупче Георгиевски, кој имаше отпор да прави, не знам, малцински коалиции, па дури имаше отпор 92 година да направи влада заедно со тогашната ПДП, овој феноменално функционира со малцинските партии, тие му се дел од стожерите или пиларите на неговата коалиција. Па не би одел подалеку, ако може да се сетите дека еден Љубисав Иванов Дзинго му беше гостин на еден од поголемите диктатори во последно време, Слободан Милошевич, така да просто ми изненадува Груевски да направи коалиција со крајно левата просрпска партија, социјалистичка партија. Значи, дефинитивно, Груевски расчисти со идеологијата преку ова движење кој што се вика ВМРО ДПМН, така да стана многу практичен политичар, значи го гледа моменталниот интерес. И дока сада само бега од таа југоносталгија, бега од тоа некое врзување за тие елементи, за тие временски периоди, Никола Груевски тоа феноменално го направи. Феноменално искористи ова поплава, ова криза што беше у Србија и у Босна и Герцеговина. Може и да ни се допаѓа, може да не ни се допаѓа. Но, реално, фактите говорат дека тој беше начело на процесот, тој, владата, луѓето негови, луѓето кои ги има под контрола и тоа го изменаджира максимално добро. Ефтов, ние како партија порано, што бевме членове во ВМРО ДПМН, значи од 90-та до, речи се, 2002 година, водевме битка со СДС за нивната, ги обвинувавме за југоносталгија. Меѓутоа, се случи она спротивното што најмалку нам не радува, да најголемите југоносталгичари веќе се во ВМРО ДПМН. Друго, спремно, како ги прави тие коалиции со овие малцински партии? Без малку ги прави тие коалиции со таква леснотија кога да е некоја либерална партија. И ако имате 3 милиарди буџет годишно, кога ќе го завртите уште неколку пати во текот на годината, ќе стане, не знам, до 13 милиарди, можете се да правите, се што сакате. Во однос името станало збор за две диаметрално различни стратегии. Лјупче Георгиевски велеше, името е проблем и само името ги спречува тие добри односи помеѓу Македонија и Грција треба да биде доминантен стратешки економски партнер на Република Македонија. Затоа тој се залагаше за името Горна Македонија. Од друга страна Никола Груевски вели името не го даваме, бидејќи ако го дадиме името, де факто сме дале све во рамки на Република Македонија. Таа политика на Никола Груевски тој користи веќе 8 години и му овозможува лесни победи на сите избори. Лјупче Георгиевски и кога беше премиер,
нели водеше на политика дека Грција е најдобар или најголем странски инвеститор во рамки на Република Македонија, тогаш од грчка страна е Коста Симитис и во тој период влегуваат најголемите грчки инвестиции во Окта, во Стопанска банка, Мермерниот комбинат, Джетолукс и така натаму. И тогаш тој процес, како што се пишуваше и во грчките и во македонските медиуми, како што ние бевме нели брифирани, беше до точка без малку нерешавање. Има една историска средба нели на јахтата, нели, познат грчки бизнисмен, кај што нели Јоргос Папандреу има средба со Лјупчо Георгиевски, се разговара за името Горна Македонија. Значи Лјупчо вели Горна Македонија е добра, добар предлог или добро име, Никола Груевски вели името е капитал кој не треба се троши, бидејќи тој капитал ви обезбедува победа на сите избори. Тоа се апсолутно две драматично различни стоелишта. Со тоа што едната е отворена и прагматична и секогаш мислам дека со тенденција да ја изведе Македонија кон она што значи просперитет и развој и како што кажав Груевски секогаш Георгиевски секогаш многу јасно си ги кажувал ставовите, меѓутоа имал слух и за реакциите на тие ставови кога ги носел своите конкретни одлуги се водел токму од тоа, за разлика од Груевски кој што ги праќа тие мешани пораки, затоа што тој вели дека ние не го даваме името, дека е капитал за нели како што видите за изборите, но од друга страна сите негови политики се подривање на позициите на Македонија да добие решение кое што ќе биде најповолно и најоптимално за земјата. Кои две крајности на пример? Никола Груевски, кој неговите политички противници го сметат за најголема грчка инвестиција во рамки на Република Македонија, не мислам буквално, туку фигуративно политичко да, кажам, бидејќи грците во негово време имаат можеби најдобри позиции во тие разговори со Македонија, бидејќи без малку ништо не се случува што е во корис на Грција, а во корис нели на Груевски политички да победува во рамки на Република Македонија. И од друга страна, да речеме, Лјупчо Георгиевски кој сметаше дека името е проблем. И ако имате проблем, ја треба да го решите. Груевски ја има она адвокатска логика, проблемот не се решава, проблемот се одлага. И ако се одлага на 20 години или ако трае 20 години, вие од тој проблем ќе печалите на сите избори. Не, ќе печалите до она до оној момент додека не ја исцрпите биолошки финансиски државата. Ја покажа дека може да трошат повеќе од тоа што ние предпоставувавме, дека можат финансиски држат и држат многу повеќе од тоа што предпоставувавме, бидејќи седејќи има кинески кредити, тогаш они немаат проблем. Кога ќе завршат кинеските кредити, ќе дојдат и руски кредити. Не може таа политика со кредитите да функционира веќе, бидејќи тоа само го корумпира граѓанството од префрлање нели од лев во десен џеб, од шупе во празно, но реално не му носи подобар стандард. Сега прашањето е до кога ќе имаме ние кондиција да само преживуваме, а таа кондиција се троши, бидејќи веќе кај нас проблемот со масовното иселување на младите станува проблем на физичко преживување на земјата. Значи, како се зголемува недовербата кон ЕУ и кон НАТО, така се поголем бројот на младите кои се селува да работат на црно или легално во ЕУ, НАТО или во земјите членки на ЕУ и НАТО. И без да се враќаат. И без да се враќаат. Како нели ние ги заоструваме односите со Грција, бидејќи еве кога Србија и Хрватска има лоши политички односи, србите не одеа на летување во Хрватска. Како словенците и хрватите има лоши политички односи, бројот на словенските туристи се намалуваше на јадранскиот дел на хрватската обала. Меѓутоа како ние Грција имаме лоши политички односи, така со голема бројот на македонци кои на Халкидики на летување. Вклучително и официјалните представници на власта и во масовен број. Знаете, тоа тешко може да се дефинира кој му го објаснувате на човек кој е надвор од Македонија. Да, па тоа е таа, како што кажав, шизофрена порака што Груевски постојано ја, така со двојни значења, тројни значења и мислам дека како што кажав и предходно фасцинатно како тоа се уште успева кај значителен број на граѓани и јас немам никакво друго објаснување освен со ова медиумски монопол што го направи. Значи, за да може да функционира тоа, Груевски се обезбеди токму и со постојан процес на пропаганда и пирење на музикот, да луѓето веќе да не може да прават разлика меѓу она што е факт и она што е фантазија, меѓу она што е доследност и во и логика и она што нема апсолутна логика. И не само сега. И во времето кога постоеше еден телевизија и кој беше буквално и брутално на страна на Никола Груевски, имаше една анкета за земјоделската политика на Груевски. Малку надвор од темата, но објаснува. И на таа анкета, на пример, колку сте задоволни од земјоделската политика на Никола Груевски, најголем процент на доверба има помеѓу гласачите или граѓаните во Скопје и во урбаните скопски општини. Тоа значи дека тие кои не копнале у животот, кои не отишле на ниво, имаат најголеми, ајде да речеме, најголема доверба или најголем процент на доверба за земјоделската политика на Никола Груевски. Медиумите кои се под контрола, таква перцепција. Така и со име, така и со ЕУ, така и со НАТО, така и со сите тие клучни прашања кои Груевски феноменално ги менаџира. Јас затоа велам кога зборува дека тој е технократ, јас ќе се согласам само дека е во делот технократ на спроведувањето
на своите во суштина многу идеологизирани политики, но идеологизирани во она фашизоидна и ксенофобична смисла. Значи, ние технократите во суштинските политики напроти се водат многу повеќе од оно што е рационалност, оно што е прагматичност во политиката, знаење, нели, екзактност и така натаму, но ова што го имаме е политики кои што во својата суштина се тотално непрагматични, тотално нерационални. За разлика од Бранко Црвенковски или за разлика од Любчо Георгиевски, Никола Гуревски воопшто не размислува да ги жртва своите најблиски политички соработници. Например, Бранко Црвенковски ги пушти низ вода и Фрчковски, и Ханџиски, па на некој начин и Тито Петковски, Любчо Георгиевски тоа го направи со Доста Димовска, со Борис Мејковски, со Борис Соменов. Меѓутоа Никола Гуревски воопшто не размислува дел од своите најблиски политички соработници да ги пушти низ вода. И тоа е веројатно еден од карактеристичните знакови на владењето на Никола Гуревски, и токму затоа денес во ВМРО-ДПМНЕ тешко може се најдат одредени реснови или структури кои работат или кој јавно говорат против Никола Груевски. Многу ми навела дека Никола Груевски всушност ги виде грешките на Бранко Црвенковски и грешките на Любчо Георгиевски и врз база на тоа денес влада е така како што влада во рамки на Република Македонија. И за Црвенковски, а исто и за Георгиевски беше карактеристично дека многу лесно се ослободува или се дистанцира од своите блиски соработници. Еве за Любчо Георгиевски конкретно, и од Оста Димовска, и од Борис Стојменов, и од Борис Мејковски, нели, со кого е направија ВМРО-ДПМНЕ, и од Борис Трајковски. Никола Груевски тоа не го прави. Гледате како го брани Трајко Велјановски. Со сите тие афери, со сите тие напади, 24 декември, исфрлање на пратеници, тој застана за Трајко Велјановски, па дури и по цена да ја растори коалицијата со ДУИ. Може би Никола Груевски ги научи лекциите кои што, да речеме, ги малку сгрешија останатите политичари, така да он никогаш нема да се откаже од најлојалните луѓе околу себе. И да сгрешат, може да ги помести од местото кај што се, меѓутоа сигурно нема да ги симне на најниските гранки, туку ќе им даде место понастрана со исти примања, меѓутоа да не бидат на тоа место. Значи, он никогаш не се откаже од своите луѓе. Тоа е интересен феномен кај Никола Груевски, кој што го имам приметено во континуитет. Он буквално не ги ништи луѓето. Им дава шанса повторно да се поправат само некаде на страна. Ако се сеќавате, после оние чести средби и посети на Филе, кој беше 24 декември, понудата е трнете ја, не знам, Гордана Екуловска и Трајко Велјановски, и ќе биде решена политичката криза. Бранко Црвенковски веројатно одма ќе ги пратеше во амбасадори. Любчо Георгиевски веројатно слично ќе постапеше. Никола Груевски рече, не е луѓе за трошење. Тие се му се лојални, ајде да речеме, лојални повеќе него преторијанска гарда, повеќе него она швајцарска гарда која го чува папата. Добро, сега не знам што би направиле Црвенковски и господинот Георгиевски, меѓутоа она што е очигледно дека Груевски не се откажува, се бори до крај за своите лојални борци. Значи, не ги остава на ветрометина, оди до крај со нив. Затоа што ние не сме држава каде што можеме се пофалиме дека имаме милиарда жители како Кина, па можете да најдете кадри кога и да посакате. Значи, ние сме сепак броен народ, мал народ, и просто не можете преку ног да создадете политичар. Значи, ние имаме искуство 25 години, меѓутоа тоа искуство говори дека се потешко и потешко се наоѓаат вистински политичари. Така да Груевски, кадрите кои што веќе му се изградени, неќе да ги изгуби. Што така, мене ме изненади? Имаше конвенција за избор на кандидат за председател или председателски кандидат од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Да. Судеше со два кандидати, таква беше ситуацијата и пред 5 години. И Јове Кекиновски, кој ајде да речеме партиски аутсайдер, освен нека да стои кусур гласови од делегатите, иако целото раководство и врвот на ВМРО-ДПМНЕ застана за Ѓорги Иванов. И тоа нема чистки таму таа партија. Значи ги знае кои се тие 100 луѓе, ги има под контрола, но не ги менува. Тоа покажува една политичка вештина, која до тогаш, ајде да речеме, многу малку можев да ја детектирам кај Никола Груевски. Јас ќе ви направам спореба, да, во право сте, да речеме. Ајде, и ходеме чекор панатаму, гледате колку кадри од ВМРО-НП. Е, тоа сакам да кажам, да. Врати во ВМРО да помаѓа. Прочитавте мислата. Значи, имавме кадри кои што од петни жили го напаѓа, да не речам плука, господин Груевски. Истите тие луѓе ги гледам сега покрај него се, буквално му дишат во врат. Ги фаќа постојано камера. Значи, ако би бил некој друг политичар, многу лесно би се ослободил од него. Меѓутоа, министер во владата кој беше во ВМРО-НП, портпарол на владата кој беше во ВМРО-НП, председателката на комисијата или директорката, како се нарекуваше за пописот, првата, беше председател на ВМРО-НП. И да не ги редиме понатаму. Па видите, сите тие добро се вдомија, значи сите оние кои што од ВМРО народна се вратија во ВМРО ДПМНЕ, многу добри функции фатија. Така да Груевски знае тоа и очигледно да, добро да го изменаджира. И затоа, да речеме, за жал има и добри резултати во сето тоа. Вие можете да видите дека еден Маријан Додовски, кој што, да не кажам, 2011 година користеше
што би рекол, тешка најтешки обвинувања, да. Едноставно сега го гледам постојано околу Груевски се наоѓа. Значи, Груевски е човек кој што вели вака, очигледно размислува во насока. Подобро да е тука кај мене, во мојот тим, ќе го имам под контрола. Во секоја прилика сака да покаже дека е газда во коалицијата. Дека никој не може да направи било што без негова согласност. Тоа се гледа и од оние телевизиски преноси, знаете, кој ги испрашува како ученичење на екстерно тестирање. Па тоа е тој тип на, тоа е таа доктрина на поставеност на сегашното ДПМН како една компанија, на чие чело е Никола Груевски и тој раководи по тој систем на субординација на кадрите и тука нема диалог. Ако ти е добро ќе работиш, ако не ти е добро ќе си бараш друга работа. Или Македонија така функционира, како една компанија која е во собственост на еден човек или кој каде што еден човек раководи. Интересно, на пример 2003 година после падот на Рачан, тој доаѓа после Франјо Туџман, иако таа влада на Рачан имаше исклучително добри резултати, ја врати Хрватска на тој демократски колосек и сега беа правени анализи зашто таа влада ги изгуби изборите. Една од клучните забелешки беше дека немал контрола на коалиционите партнери. Кога гледаме сега што се случува во Бугарија поразот на Станишев или Хари Костов или Владо Бучковски кај што му излага Тито Петковски му прави политичка партија. Кај Никола Груевски тоа не е случајно, потполна контрола на коалиција. Мислам дека Никола Груевски свати дека кога ние зборуваме за слобода на говор, за јавност, за демократија од некој европски тип, од кошничките од 70-тите, не знам, од почетокот на Европската унија, па не знам 90-тите години, од кошничката на КЕПС, наравно, дека тоа повеќе не функционира во светот воопшто, значи се промени доктрината. И мислам дека тој ги користи тие алатки. Значи дојде на власт, доби гласови на избори, ги фати институциите, ги соголи медиумите и јавност кому е потребна? На 2% од населението, на 1% од населението, за толку Никола Груевски нема потреба да се жртва, тој ќе се жртва за тие другите, нели, кои носат гласови, кои го одржуваат на власт. Гледате, например, Васа Топурковски во еден временски период, нели се говореше дека тие се главата, ва мора да помане телото. Да речем, Арбен Џафери тоа што го праше со полнење на кутите 99-та година, кај што еклатантно покажуваше дека е посилен од Лјупчо Виргевски. Овој, например, на клоци ги избар, кајде да речеме, фигуративни, Тито Петковски и Стојан Андов од владата и око не му трепна. Лјупчо Виргевски, таа гарнитура на ВМРО да помене, наследи некои вредности во обштеството и тие вредности сакаше да ги дел да ги промени, дел да ги негова и надградува. Никола Груевски, откако дојде, тој ја промени цела номенклатура на вредности, наметнува други вредности, од историски до културолошки, како сакате. Значи, вие ако сега видите, не знам, земете 10 уметници, 10 најдобри писатели во Македонија, 10, не знам, најдобри артисти, не знам, 10 најдобри спортисти, кои што имаат право на артикулација на своето мислење во јавност, имаат влијание, ќе видите дека 8 од нив се гласачи на ДПМН, еден е на опозицијата, 10-тиот молчи. Тука некаде е крајот на нашата вечерашна емисија. Останете со нас, погледнете ги рекламите и подоцна се враќаме да одјавиме емисијата. Блокмакс – ефикасен при различни типови болка. Од Алкалоид. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Биокрил Актив од Алкалоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од Биокрил Актив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини. Природен антиоксиданс астаксантин. Биокрил Актив. Клинички испитан производ. Кожувченка и синалковина е вуваат, поинаква наградна прогноза. Купи кожувченка, изворска синалко или синета од литру и половина. Испрати го кодот и очекувај поволни услови за многу награди, телевизори, таблети, две Тойота Айго, новата Тойота Корола и многу други. Провери на кожувченка.мк. Ова беше мисијата во Центар, јас сум Васко Јефтов, почитувани гледачи. Ние се гледаме идниот вторник во истото ова време. Пријатно вечер, Македонио, каде и да си.